Добар ден, почитувани претставници на медиумите, драги скопјани. Еве сме на веќе реализиран прв од седумте локации, микролокации кои што ги работевме заедно во проектот со UNDP, а тоа е за уредување на микросредини, процес кој што е инклузивен, процес во кој што се вклучени сите структури на граѓани кои што гравитираат кон јавниот простор кој што овдека беше. Овдека имавме еден релативно запуштен тревник порано, сега може да видите дека е адаптиран на едно пристојно место каде што имаме повеќе од 36 нови садници од шест различни видови поставени, така што во овој процес, како што напоменав, учествуваа локалните жители, станува збор овдека претежно за население со мали дечиња, меѓутоа сите возрасни групи беа вклучени во анкетите и овој простор е всушност адаптиран преку Скопје Лаб и UNDP на потребите и на желбите кои што граѓаните овдека ги произнесоа. Ова е само една од четирите локации кои што ги промовиравме во текот на оваа есен, еве ги полека се стануваат од запуштени места, места на кои што граѓаните ќе може согласно своите потреби квалитетно да го поминуваат своето слободно време. Благодарност до општина Карпош, која што овдека партиципираше во делот на логистиката која што беше дадена што за земјиштето, што за некои од активностите кои што ги спроведувавме при анкетите и мислам дека вака заеднички овие запуштени простори ќе можеме да ги ставаме во служба на потребите на граѓаните на микролокации. Благодарам.